Вода во акумулацијата на Брана Кнежево во овој момент има доволно, иако периодот декември-мај хидролошки не беше поволен. Периодот од декември до март хидролошки не беше поволен. Количината на акумулацијата на Брана Кнежево се движеше од 14 милиони и 500 илјади метри кубни до 17 милиони и 500 илјади метри кубни. Од април до мај, дождовите се присутни, па состојбата сега изгледа вака. Во месец април и мај имаше обилни врнежи од дожд и моменталната количина на акумулацијата изнесува 21 милион 118 илјади метри кубни, односно 90% исполнет. Во идниот период, нивото на акумулирана вода ќе зависи од врнежите, но снабдувањето на вода за Штип, Пробиштип и Свети Николе не се доведува во прашање во ниту еден момент. Водоснабдувањето на трите општини Штип, Пробиштип и Свети Николе се одвива непречен. Капацитетот на акумулацијата на Брана Кнежево е 23 милиони и 500 илјади метри кубни.